Угостителите се силно погодени од околностите во државата предизвикани од коронавирусот. Секторот кој трпи милионски штети, сепак одлучи да биде дел од поддршката за надминување на состојбата. Значи, на ниво на цела Македонија, на сите градови, имаше индивидуални примери на сопственици кои што почнаа да ги делат залихите на загрозени семејства и луѓе во изолација. Веќе неколку дена тоа го правиме и организирано. Значи, преку организации како што се Црвен крст, Хуманитарна организација Свети Спас и слично, значи, организирано, угостителите ги донираат своите залихи од храна и безалкохолни пијалоци. Освен донациите, угостителите се нудат и како волонтери преку безбедносен протокол да помогнат на сите што им е потребно. Тоа е идеја која што ние ја дадовме. Тука треба системот да не искористи доколку има потреба, за тоа кажав, ќе има полициски пунктови секаде. Тие луѓе ќе треба да добијат оброци. Значи, ние стоиме на располагање комплетно за се што треба. Веројатно знаат и повеќе информации каде е потребно, ова е нас една од работите кои што ни текна дека може да се спроведе. Донациите и волонтерскиот пристап угостителите го спроведуваат преку нивното здружение Хорекаши, кое брои околу 200 членки, а поддршка за иницијативата добија од над 1000 угостителски објекти.